Пејќи за вечниот Бог, деца од вратничката парохија вчера го најавија Христовото раѓање. За првпат низ улиците на Беловиште, Вратница, Старосело и Рогачево ечеше традиционалната Бадникова песна. Коледарчињата најпрво се собраа во црквата Света Богородица во Дедовско Беловиште, каде парохискиот свештеник отец Перица Бојковски им се обрати и ги благослови. Се наоѓаме токму во најубавите моменти кога слави целиот човечкиот род, па дури ангелите, го величат доаѓањето на Богомладенецот наш Господ Исус Христос. Светата Црква посебно во овие денови ги повикува сите луѓе на добра волја и да го градиме, да го чуваме мирот и достоинството во сите нас. Да бидеме исполнети со Божичиота радост и да учествуваме во јакнењето на духовното и на националното единство меѓу нашиот народ. Ја користам ова прилика да ги упатам искрени честитки и божична радост да ја почувствува сите срца, да се помолиме Богомладенецот наш Господ Исус Христос да ни дарува пред се добро здравје, многу успеси, да ни дава сила, да поминеме низ овие искушенија, да имаме мир во нашите домови и среќни моменти во целиот живот. Од црквата се упатија низ селото, посетувајќи го секој дом на Беловиште. Домаќините ги даруваа со сезонско овошје, а оставаа и пари во символичниот приказ на пештерата, каде што се родил Исус Христос. Со многу насмевки и звезди во рацете, символизирајќи ги небесните ангели, децата ја продолжија Бадниковата литија низ Вратница. Јас сум Александра Симоска. Ние од прошлата година на пролет оформивме една група, тоа е веронаука, која се вика Веронаука Анастасија. Јаве денес ние организиравме една поворка и ќе почнеме тука од Беловиште, па ќе се движиме во Вратница, Старосело и Рогачево и ни представува голема чест што токму ние учествуваме во оваа поворка. Поворката продолжи и во Старосело. Децата тргна од црквата Свети Ѓорѓи. Пресвет
Јас сум Марко Јанчески и ние ја оформивме оваа група која се вика Веронаука Анастасија и се секоја година одиме по црквите и учиме нешто, пример морал, етика. А денеска ќе одиме по сите села и ќе ја пееме песната Вечни од Бог и јас сакам оваа традиција да продолжи. Со Вечниот Бог, детските грла го најавија највеселиот празник во православието, Христовото раѓање Божиќ и во село Рогачево. Луѓе, радувајте се, играјте, ангели, веселете се, свеце, свеци, пресе Господи. Прибивајте ме, Господ Твој, царот на сите и ваника, свеце, свеци, пресе Господи. Ти со гојат, дарови да грине са достојни. Свеце, свеци, пресе Господи. Свеце, свеци, пресе Господи. Дарот на сите и Господ, то не адар на Бог не одрази. Свеце, на овој начин беше возобновена традицијата на изведување на Вечниот Бог. Коледарчињата од Вратничката парохија го завршија нивното патување низ четирите села со мисла старата традиција да продолжи и до година.